Пратениците албанци не се расположени за менување на веќе донесениот закон за употреба на јазиците и порача на опозицијата собранискиот спикер Талат Џафери. И покрај сериозните забелешки на Венецијанската комисија, Џафери денеска ги потсети пратениците од ВМРО ДПМН дека законот бил донесен со двојно мнозинство, посочувајќи дека без Бадентер измените нема да поминат. Процедурално ја немам причина зашто да не би го ставил на дневен ред да се расправа, имајќи предвид дека соодветните инструменти кои што постојат укажуваат на фактот дека таков предлог закон во моментов нема волја да се помине. Треба да се обезбеди мнозинство и од пратениците албанци. Имајќи предвид и нивните изјави претhodни, очигледно е дека тие немаат такова волја во моментов за да навлезат во постапка за измени и дополнување на законот кој и да поднесе таков закон е осуден на непоминување. Првиот парламентарец е дециден. Укажувањата на Венецијанската комисија не биле обврзувачки, а институциите биле должни да обезбедат инфраструктура за да ги спроведат законите. Од опозицијата пак алармираат, владината коалиција не смее да си поигрува со европската иднина на државата. Бараат поддршка за предлог измените доставени од ВМРО ДПМН и усогласување на законот со препораките на Венецијанската комисија. Решенијата во законот за јазици се неприменливи и го нарушуваат основното право на правично судење во разумен рок. Венецијанската комисија утврдува и дека треба да се ревидира членот 3, која регулира интерната и институционална комуникација или истиот да се одложи. Премиерот Заев веќе најави дека препораките на комисијата ќе се почитуваат. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи пак со поинаква реторика вели законот нема да се менува. Инаку Венецијанската комисија во својот заклучок нотираше дека законот за употреба на јазиците излегува од предвидените европски рамки, а клучни беа нивните забелешки во делот на правосудството и казнените одредби.